Денес политичката партија Левица поднесе иницијатива до Уставниот суд на Република Македонија за оценување на уставноста и законитоста на собраниската одлука за распишување на референдумот. Нашиот правен сектор, по детално проучување на одлуката, пронајде три формално-правни и две материјално-правни причини поради кои што оваа одлука правно не може да произведе дејство. Првата причина е тоа што, формална причина е тоа што одлуката ги нема сите седум задолжителни елементи кои по законот за референдум мора да ги има. Имено таа нема образложение и го нема целиот назив за актот по кој што се гласа, туку е даден само скратен назив на актот и исто така не е предвидено гласање на посебни, тоест одделни гласачки ливчиња, онака како што тоа го бара законот. Следната причина поради која што ја побиваме оваа одлука е тоа што не е наведен видот на референдумот, што е суштински елемент на одлуката. Имено нашето право познава пет видови на референдум, од тие само два се наведени во одлуката, останатите три вида не се наведени, односно не знаеме дали станува збор за претходен или за дополнителен референдум и не знаеме дали станува збор за факултативен или за задолжителен референдум и оттука е невозможно да се оцени правната последица од успехот или неуспехот на референдумот, што го повредува начелото на правна сигурност. И третата причина поради која што ја спориме оваа одлука е самото референдумско прашање. Имено тоа е капциозно или прашање стапица, кое што е забрането и со нашиот закон, а и со европските стандарди, односно Венецијанскиот кодекс на добри практики за референдуми, и тој не го полага така наречениот троен тест за единство, кој што предвидува единство на форма, единство на содржина на актот и единство на правна постапка за имплементација на резултатите. Имено, според постоечко едно мислење на Уставниот суд, за членството во НАТО се применува членот 121 од Уставот, а за членството во Европска унија членот 120 од Уставот. Едното се третира како меѓународна организација, а другото како влегување во сојуз или заедница со други држави, и оттука е невозможно да се оцени исходот од референдумот, затоа што се бараат различни мнозинства при усвојувањето, така што тоа се во глобала причините поради кои што од формален аспект ја побиваме оваа одлука, додека од материјално-правен аспект ја побиваме одлуката тоа што консултативен референдум невозможно е да се распише за членство во сојуз или заедница со други држави, како што е тоа случајот со Европската унија. Впрочем, членот 120 предвидува облигаторен и задолжителен референдум. И исто така, при нашето истражување откривме дека Република Македонија воопшто нема донесено одлука за членство во Европската унија. Има само три собраниски декларации, еден договор за стабилизација и асоцијација и една апликација за членство од 2004, но изостанува одлуката која би било потребно да се верификува на референдум. И конечно, побиваме на крајот дека не е ратификуван договорот кој што се става на референдумско изјаснување и оттука собранието се доведе само себе во позиција на пат позиција, имено на правно нерешлива позиција, затоа што ниту може да распише претходен референдум, затоа што договорот е веќе склучен, а тоа би требало да се распише пред да го склучуваат, а ниту може да распише дополнителен референдум, затоа што нема закон кој би одел на референдумско изјаснување, бидејќи претседателот одби да го потпише. Оттука има една римска максима која вели дека непознавањето на правото штети, а во случајов му штети на оној кој не го познава, а тоа е Собранието на Република Македонија, и не може вината од непознавање на правото да се префрла на товар на граѓаните, кои што не можат да знаат за што всушност се изјаснуваат, бидејќи вака поставеното собраниско прашање има осум можни одговори, а законот дава можност само за два одговори. Во овој случај бараме целосна касација, односно поништување на одлуката за референдум со правно дејство ex tunc, односно наназад со ретроактивно правно дејство. Тоа значи, очекуваме, бидејќи во иницијативата се бара времена мерка, Очекуваме Уставниот суд, тоа значи дека иницираме итна постапка, очекуваме Уставниот суд веднаш по годишните одмори, а пред референдумот да се произнесе. Во случај да не се произнесе, можно е и отпосле, постфестум, да ги поништи резултатите од гласањето, и очекуваме да биде прифатена оваа претставка, бидејќи е правно издржана и е во склад со сите европски стандарди, домашна пракса, домашни закони, устав и така натаму.